Почитувани, денеска се наоѓаме во населбата Карпош, една од најголемите, но за жал една од најзапоставените населби од страна на градоначалникот на општина Куманово. Како што можете да видите, со години оваа населба е оставена на себе. Во населбата живеат околу 10.000 жители и истите секојдневно се соочуваат со многу комунални проблеми. Снабдувањето со вода е недоволно или воопшто го нема. Улиците во најголем број се неасфалтирани, а и оној мал број на асфалтирани се целосно раскопани. Насекаде може да се види ѓубре кои со недели не го собира јавното претпријатие Чистота и зеленило. И покрај сите молби и укажувања од страна на жителите и Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ кон локалната власт да почне сериозно да ги сваќа проблемите на оваа населба, до денеска резултатите ги нема. Градоначалникот и мнозинството во советот, предводено од СДСМ, со години не покажуваат разбирање за барањата на жителите на населбата Карпош. Само празни ветувања во текот на изборните кампањи и ништо повеќе. Господине Дамјановски, што стана со вашето ветување за изградба на тротоар на улицата 100, од раскрсница на улица 100 со 110 и раскрсница на улица 100 со 120? Поточно, на мостот по кој дневно поминуваат по 300 до 400 деца од и кон училиштето. Кога планирате да започнете со реализација на ветувањата за изградба на детска градинка, која ќе ги задоволи потребите на жителите на населба Карпош? До кога треба да чекаат жителите на улица 1 во близина со крстосницата со улица 70 на ветувањето за поправка на фекалната канализација? До каде е реализацијата на санацијата на асфалтот на улицата 30, 120 и 110? До каде е со чистењето на коритото на Барата, кое ни е ветено до сега на неколку наврати, а кое всушност е извор на многу заразни болести? Ветивте за овој мандат асфалтирање на дел од улиците низ целата населба, меѓу кои и долго ветуваната улица 150. Поминаа 2,5 години од вашиот трет мандат, а немате превземено никаква активност на тој план. И воспоставувањето на улично осветлување низ целата населба после изгледа дека е уште едно празно ветување од ваша страна. Затоа, господине Дамјановски, еве тука во присуство на жителите на оваа населба, на вашите сограѓани, ве повикувам она што го имате ветено да почнете да го реализирате. Нашето трпение е при крај и затоа уште еднаш ви упатуваме јавен апел дека е време конечно да започнете со решавање на проблемите на жителите на населба Карпош.